И речиси 18 години по загубата на нашиот великан Тоше Пруески, сѐ уште се чувствува празнината. И кога зборуваме за великан, не мислиме само на неговиот домен, каде што беше неспоредлив, туку мислиме на неговото преголемо срце и способност да биде она што е. Човек кој немаше зла мисла кон никого, човек кој знаеше да помогне секому и човек кој знаеше да стопли сечие срце со песна, со насмевка и со убав збор. Беше човек кој знаеше на лошиот збор да врати со љубов и добра мисла, на критика да се поднасмевне и да продолжи понатаму, онака како што умееше, гордо и достоинствено. Човек кој одеше рака под рака со харизмата и кој беше пример како треба да се однесува една вистинска ѕвезда. Од неговите почетоци на музички план, настапувајќи на детскиот фестивал „Златно Славејче“ во 1992 година со песната „Јас и мојот дедо“, испеана на влашки јазик, преку започнување на својата музичка кариера на фестивалот Макфест, каде во 1997 година победува со изведбата на „Yesterday“ на Битлси, до учество истата година на Макфест со композицијата „Пушти ме“. Тоше работеше со еден од најпознатите македонски композитори и текстописци Григор Копров. Соработка која му донесе два од најголемите хитови „Усни на усни“ и „Сонце во твоите руси коси“. Во 1999 година го издаде својот деби албум „Некаде во ноќта“. А летото истата година Тоше го одржа и својот прв концерт, кој и покрај дождот и лошото време остана незаборавен за неговите обожаватели. И ден денес, после сите овие години, неговото име се споменува единствено и само во позитивна конотација. Секој кој што го познаваше гаи само убави спомени, сеќавања, моменти и има само позитивни зборови. Иако прерано згасна неговата ѕвезда, сепак остави голем печат зад себе. Огромен број на хитови кои сѐ уште ни ја топлат душата и ни отвораат онаа стара рана, сѐ уште незакрепната, но исполнета со посебни чувства. Ни остави нешто на кое што секогаш ќе се сеќаваме. Остави нешто што ќе трае и ќе се пренесува со генерации. Не научи како се сака, не научи како да бидеме тука еден за друг и покажа дека скромноста навистина е најголемата доблест што човек може да ја поседува. Беше голем, а толку мал во своите очи. Денеска се сеќаваме на убавите работи. Пред извесно време директорот на Хајп ТВ, Саша Мирковиќ, се присети на нивната соработка и заеднички моменти. Секогаш настремен кон него во одбрана на убавите сеќавања и секогаш со позитивни емоции. За Тоше вели: „Тоше е македонско национално богатство кое свети високо на небото. Ние кои што сме соработувале со Тоше и сме го сакале, како и тој нас, никогаш нема да дозволиме да го погазиме неговото лице и дело, затоа што е светец.“ На нашите сеќавања за него се приклучи и македонската естрада, која што роденденот му го честита со песна. Jedina šta si mi uradila, srce mi je pustinja, ljubav je presušila. Jedina što me nisi pustila, kad me nisi ljubila. Jedina. Лошо ти стои за се, да се правдаш, а чекаш да си со него. Ти завидувам што не ти прилега да бришеш солзи со ракав и плачеш за крај. А и таква си убава, знај. Убава си. Полско цвеќе, млад нека ме покрие. Душа не ми љубат облаци, кога неќеш ти. Камо среќа да ми згаснат очиве, ако врз тебе се послани туги бакнежи. Краде ми те цеста, краду ми те људи, свако помало до смеха твог посуди. Jer moj je život igra bez granica, umorna priča, trganje stranica. на кои ништа не пише. Јер мојот живот вјечито падање, кад зброим поразе, ништа не остане. Само и жвуче навике. И све на томе остане. Не можам од тебе да оздравам, се та љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој минус тебе во него, оно што ќе остане малку е, малку е. Можевме да сопреме, само Бог знае се, зошто отиде. Не можам од тебе да оздравам, се та љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој минус тебе во него, она што ќе остане малку е, малку е. Адреса не знам ни број, каде си ти? А јас сум се уште твој, каде си? Еј, љубов, у ме гризе малечка. Вака заборавен, откачен, отфрлен, живеам од спомени. Срцата полни, а утрото ѕвони со љубовен звук. Еден за друг и како празник секој почнуваше ден. Вакнежи, прегратки, очи насмеани, помниш ли се што имавме? Премногу среќа за да ни потрае. Тебе ја потроши, светот мој минус тебе во него, она што ќе остане малку е, малку е. Ко лице гризе образи, чиј ли траг на вратот криеш, како по него можеш ти до мене да си и мирно спиеш, кому ли си се ветила, се што ми зема кај го даде, мила, за колку ли ме продаде, мила, за колку ли ме продаде. Рани на устните, но не се од мене, а срце по тебе, погради ме, гребе, ќе издржам. Тоше, ти благодариме за секоја отпеана нота, за твоето прешироко срце и што сѐ уште си наша гордост. Svi, hteli ili ne hteli, grešimo puno, tako da jedino se toga bojim, jedino se Boga bojim.